Претседателот на Управа не престанува да ја шокира јавноста. Бурим Сајдини не суди само во судница, туку и на фудбалските терени. Документот до кој дојде Алфа покажува дека тој е делегат на ФФМ во УЕФА. Според наши информации, на оваа позиција дошол благодарение на роднинските врски со претседателот на Фудбалската федерација Муамед Сајдини. Братучедот добил место на листата делегати кои го оценуваат фудбалскиот натпревар на македонската репрезентација. Алфа се обрати до портпаролот на ФФМ со прашање на кои натпревари судијата отпатувал во странство и за кој хонорар, но оттаму молк. Во меѓувреме, Сајдини заработи кривична пријава за случајот со местење предмети. Тој пак тврди дека не направил ништо надвор од законот. Многу е интересно што се лиферуваат непотврдени информации во јавноста дека се поднесени анонимни кривични пријави од вработените во Управниот суд. Анонимноста, почитувани, на пријавите во корелација со вработените во судот недвомислено упатува на фактот дека покрај обидот за мојата лична дискредитација, се прави обид и за нарушување на институционалниот капацитет и интегритет на судот, макотрпно создаден изминатите години. Антикорупциска веќе има оформено предмет за претседателот на Управен, а од Финансиска полиција за Алфа велат дека не може да дадат конкретен одговор за евентуална истрага. Пред една седмица, Судскиот совет ја одложи седницата за септември, на која треба да се формира комисија за наводното рачно местење на предмети во Управен. Неофицијално, целта е да се спаси од разрешување и одговорност Сајдини.